Пред стартот на овогодинешната жетва на јачмен и пченица, земјоделците од регионот се во нова безнадежност. Годинава приносите ќе бидат слаби и веројатно со лош квалитет. Нема берекет од суша голема, тоа е. Нема од декар по четири вреќи ечмен. Тоа е. Нема. Ја имам околу 35 декар. Со крско и оризи 35 декар. Имам уриска сејано. Ова за земјоделците значи не само празни амбари, туку и празни паричници. Вечната борба помеѓу производителите и откупувачите околу откупната цена и годинава ќе биде многу тешка и веројатно на штета на земјоделците. Ништо не се исплаќа. По 7 динара, по 8 го земат и тоа зорле, а после го продават трговците по 12, 13. Работа колку сакаш и стари алишта. Пари нема. За земјоделецот, земјоделецот утепан, стално, стално, највише. Незадоволството кај производителите е резултат на долгиот и скап пат кој тие мора да го минат од сеидба до жетва. Зорле работиме. Немаме ништо рачуница, деца. Ѓубрива скапи, препарати, така. Се плаќам. И орање плаќам. Ако имам машина, ма жабе. Тешко, тешко, немаме сап, нафта скапа, ѓубрива скапи, орање скапо, жетва и вамо, таму и толку. И покрај ова, она малку род што го има на нивите мора да се собере. Подготовките за жетва се во полн ек и до крајот на оваа или на почетокот на наредната недела, комбајните ќе влезат во нивите. И годинава ќе се жнее на околу 15.000 хектари во регионот, од кои околу 5000 се под јачмен, а остатокот под пченица.